Општина Струмица ќе биде дел од уште еден форум како форма на учество на граѓаните во донесувањето на одлуки од интерес на заедницата. Во петок, 21 октомври, ќе се одржи граѓански проектен форум на кој присутните граѓани ќе имаат можност да ги проследат планираните проекти од стратегиите, односно акциските планови за образование, социјална заштита, млади и соработка со граѓанските организации и од истите да предложат, односно изгласат приоритетни проекти кои ќе ги имплементираме заедно во периодот 2016, односно 2017 година. Главна цел на акциските планови е да се развијат клучни активности кои треба да се спроведат за да се обезбеди успешна имплементација на локалните стратегии. Сето тоа е дел од процесот на стратешко планирање кој започна од ноември 2014 година преку одржување на јавни расправи по четирите локални стратегии, преку кои Општина Струмица ги мобилизираше сите засегнати страни, односно Советот на Општина Струмица, општинската администрација, јавните претпријатија, средните и основните училишта, граѓанските организации и граѓаните поединечно, како и локалните и државните институции и другите релевантни чинители во општеството. Стратегиите беа усвоени од Советот на Општина Струмица во декември 2014 година, а акциските планови беа изгласани на седница на Советот на Општина Струмица по претходно одржани јавни расправи со засегнатите страни. Проектниот форум оваа година ќе има една сесија на која граѓаните ќе одлучат на кој од предложените приоритети, односно проекти, ќе им дадат зелено светло за финансирање. Обезбедени се 45.000 долари или 2.400.000 денари, од кои половината, односно 22.500.000 долари или 1.200.000 денари, се придонес од буџетот на Општина Струмица, а останатите се донација од Фондацијата Институт Отворено општество. Поради тоа, ги повикувам граѓаните да дојдат на форумските сесии и активно да дискутираат, предлагаат и одлучуваат кој проект за нив е важен за заеднички да го спроведеме. Форумските сесии ќе бидат активно поддржани од општината со учество на сите релевантни лица за спроведување на планираните и предложените проекти. Форумските сесии ќе се одржат во Дом на АРМ. Проектната сесија е, како што реков на почетокот, во петок, 21 октомври во 18 часот. Го очекуваме вашето присуство за да ја покажеме демократијата на дело, својствено на Општина Струмица.